Главниот град на мојата чудесна земја има нешто што ретко која метропола го има. Вистинска планина на само 2 километри од центарот. Водно, за Скопјани е вакцина против тотално отуѓување од природата. Кон него се вперува поглед за да се процени дали утре ќе врне или пак ќе биде изгор топло, докаде сме со загадувањето и дали дојде пролетта. До врвот водат повеќе патеки со различна тежина. Уредени попатни станици за одмор, трим патека, чешми со бистра планинска вода, а на врвот крстовар, планинарски дом и огромниот милениумски крст подигнат во чест на 2000 годишнината од христијанството. По една од патеките низ лозјата во подножјето на Водно се искачуваме до Нерези, манастирска црквичка од 11 век. Ренесансата започнала во 1305 година, кога во капелата Арена во Венеција Джото ги насликал првите фрески со емотивен набој. За подигањето на црквата во 1164 година сведочи надписот на мермерниот надвратник. Фреската Оплакувањето на Христос е всушност предвестник на Ренесансата, зашто е насликана 150 години пред Джото. Оваа композиција во Нерези ги има сите елементи кои ја карактеризираат и фреската на Джото. Света Богородица е насликана како мајка која плаче над мртвиот син. Нејзиното лице е во грчна длабока болка, а погледот е вперен во лицето на синот, кого што го држи во драматична преградка. Знаете ли што е најубавото овде? Тоа е фактот што и денес, после 10 векови, во Нерези се уште се слуша детскиот плач при крштевка и песната на отецот кој младите ги спојува во свет брак. Прошетката ќе ја продолжиме од јужната страна на Водно, во атарот на село Говрлево. Овде има извори и потоци на сите страни, а упатените доаѓаат да преспијат во црквичките и да се освежат. Велат, кој ќе се напие, ќе се подмлади. Сигурно сте чуле за Адам од Македонија. Мало керамичко торзо од времето на неолитот, за кој научниците велат дека е единствен археолошки раритет во светот, кој спаѓа меѓу 10 светски најзначајни археолошки наоди и представува споменик на човештвото. На овој локалитет е пронајден Адам од Говрлево. Артефакт кој докажува дека на овие простори постоела цивилизација најмалку 7000 години пред Христа. Како и жртвениците во форма на женско торзо, наречени Големата мајка, света заштитничка на домот и огништето, која илјадници години со необичен мир дее над оваа земја. Кај тебе ке дојдам, гора ке прелетам, кај тебе ке дојдам, вечно твоја ке бидам. На здравје. На здравје, сестра.